Карнавал одворуваме во Струмица. Нашиот е подобар, така? Нашиот е најдобар. Нашиот е најдобар. На 25 февруари официјално ќе започне Струмичкиот карнавал, се разбира со првиот човек, со кој ако не, Костадин Костадинов. Добро утро. Добро утро, благодарам на поканата и на афирмацијата на Струмичкиот карнавал, оти нели? Не е само Струмички, туку е на цела Македонија. И ви благодарам за убавите збори. Па и светски го признале. Така е. Да, кој се не пишува за Струмичкиот карнавал. Што можеме да кажеме сега, како денови пред, подготовките веројатно на големо се случуваат, може би се при самиот крај, но возбудата расте. Веројатно гостите ќе почнат сега да доаѓаат и овие денови, навистина, верувам дека сте зафатени во гужва, дека телефонот постојано ви звони. Па да, навистина, овој период и пред периодот на отпочнување на карневалските денови, на влегувањето во оној карневалски мут кој што започнува од утре, среда на 22-ри, ако не се лажам, така, да, е практично предавањето на клучот од моја страна како градоначелник на карневалските групи, на карневалистите. Со тоа ја предаваме власта од мој раце во рацете на карневалджиите. И почнуваат карневалските денови во Струмица. И да, навистина, карневалот постои за граѓаните, струмичани посебно, како големи локал патриоти, особено карневалските групи. Преку целата година се спремаат, ги подготвуваат маските и тоа е суштината на карневалот. Најлесно е да се купи од некаде маскирно одело и да се маскираме. Тоа е најлесно. Но суштината на карневалот е карневалските групи во текот на целата година ги подготвуваат рачно маските и затоа на крајот готовиот производ е онака како што изгледа и што ќе имаме можност да го видиме во сабота на 25-ти на интернационалната карневалска. Да, тоа е главната карневалска вечер, 25 февруари. Што можете вие како организатор на Струмичкиот карневал да посочите како главна карактеристика која го дели од другите карневали, која го прави различен? Да. Има неколку компоненти кои што Струмичкиот карнавал практично го прават различен од другите. Покрај забавниот карактер, нормално тука е едукативниот карактер, што е многу важно. Мултикултурализмот е особено важен за карнавалот, затоа оваа година имаме соработка на Средно училиште од Струмица, односно на ученици од Средното училиште Димитар Влахов од Струмица, во соработка со Средно училиште од Тетово, каде што ученици од Тетово ги носиме да видат што значи Струмичкиот карнавал, како се подготвуваат маските, како почнува, како завршува карнавал, која е суштината на карнавалот, дали е тоа религијата или не. Тука особено е важно да нотирам дека, иако временски се поклопуваат нели, тримерите како празник христијански, заедно со карнавалот, суштински многу се разликуваат, затоа што едното е религија, а другото е пагански култ, кој што е дел од нашата традиција и си го негуваме из вековите наназад, генерации на струмичани. Го негувате, го пренесувате и на најмладите, соглед на тоа дека во недела ќе биде нивниот ден. Еве, како ќе течат тие три карневалски дена? Да, како што реков, од утре практично почнуваат карневалските празнувања, карневалскиот мут во Струмици и трае наредните 8 дена. Четврток исто имаме многу убав настан, тоа е концертот под маски во организација на Основното музичко училиште Боро Џони во Струмица. Секоја година се представуваат со нешто различно. Ке видиме оваа година какви ќе бидат изненадувањата од нивна страна, но верувам дека навистина ќе бидат добри. Петок е традиционалниот маскенбал во хотел Сириус, каде што струмичани се собираат и се бираат принцот и принцезата кои што ќе водат карневалската поворка во сабота. И тоа навидуме една обична вечера, но не е така. Суштински е важно за карневалот. И оно што е различно од предходните години, оваа година гостите на маскенбалот ќе имаат можност да се дружат со странските карневалски групи. Ги имаме од Бугарија, ги имаме од Грција, од Србија, од Хрватска, од Црнагора, од Босна. Имаме групи од уште неколку држави, но не сакам да не сгрешам некоја, па да не бидам погрешно. Па и да не откриете некој, да дадат луѓето нека видат. Погрешно разбран. Така да ќе биде убава прилика да се дружат струмичани со карневалистите од страна. Сабота нормално почнуваме со главната карневалска поворка во 18:30, каде што ќе продефилираат 41 карневалска група, односно околу 1200 учесници на карневалот. Поворката ќе трае 3,5 часа и ќе имаме можност сите таму, сите граѓани кои што ќе присуствуваат, и ја користам приликава да ги поканам сите, апсолутно сите граѓани на
на Македонија кои што имаат време и сакаат да го видат Струмичкиот карнавал, да повелат во сабота во Струмица. Слободен ли е изразот на учесниците на карнавалот? Постои ли некаква цензура или е отвореност? Знаеме дека карнавалот е пред се забава, експресија на чувствата, на идеите, на мислите на луѓето. Слободен ли е во тој поглед Струмичкиот карнавал? Знаете како, ние струмичани посебно живееме за карнавалските денови, живееме за карнавалот. И ова се денови во годината кога навистина сме опуштени. Секако дека карнавалистите, дури и они кои што не учествуваат, кои што излегуваат по Струмичкото корзо да се прошетат, а сакат да се маскираат, имаат целата слобода на светот да се маскираат во што сакаат. Пред се карнавалот е, нели, денови на смеа, денови на убаво расположение, денови кога некој сака да го покаже доброто и злото, зборувам од карневалски аспект, преовладува сатирата нормално, тука и политичката сатира, што мене ми е особено драга и смешна и сакам да ја... И сакам да ја гледам, еротиката нормално, нели, суштината на карнавалот и тремерите се, корените се еротски. Так. И тоа се правило за тримери, односно третиот ден, кој што на струмички, не знам како се вели на литературно, го викаат синии. Тогаш, исклучиво жени од женската страна, одат кај вереникот и пеат еротски песни. На тој начин ја спремаат идната невеста за брачниот живот кој што и предстои. Се негова тој. Се негова, да. Тоа е третиот ден од примерите и се негова до ден денеш. Ајде, за нешто што навистина треба да се спомнува и да се збори овие три дена, како сте подготвени, сместувачки капацитети, преполни, многу гости ќе дојдат во Струмица. Очекуваме. Во просек, секоја година за карнавалските денови ни доаѓаат 80 до 90 илјади посетители во Струмица. Се надеваме дека таа бројка има потенцијал и текако уште да расте, но во исто време треба да бидеме свесни дека хотелските капацитети не се спремни да акумулираат толков број на луѓе. Во моментот имаме големи хотелски капацитети кои што се реновираат, се реконструираат и на вистина имавме ситуација кога мораше одредени гости кои што ни беа најавени од страна да ги враќаме од причина што се е пребукирано. Немате каде да ги сместите. За струмичкиот карнавал немаме каде да ги сместиме. Од една страна е добро, нели, кога имаме толкава бројка на луѓе кои што сакаат да го посетат, од друга страна кога не може да одговорите со хотелски капацитети, знае да биде и поприлично голем предизвик. Проблем. Што велат гостите кога ќе дојдат и кога си одат од Струмичкиот карнавал? Каков е впечатокот? Може ли да се прочита кај нив она што го доживеале тие денови? Како не? Секако дека се импресионирани и мене, навистина, како градоначалник многу ме радува. Јас како градоначалник и како струмичанец секоја година сум импресиониран од карнавалот. Тоа е палета на различни бои, луѓе маскирани со секакви најразлични содржини, приказни, тажни, весели, еротски, нееротски, политички. И навистина тоа вреди да се види. Карнавалот е момент кога сите кои што доаѓаат да го видат е барем тој главен ден. Ете, најголем притисок имаме и најголем број на посетители имаме на главната интернационална поворка во сабота. Да излезат малце од своја кожа и да се внесат во туѓе. Да се исклучиме и да заборавиме барем на миг за секој дневните проблеми кои што ги имаме за се и да се препуштиме на карнавалската магија. Значи, карнавалот по пандемијата, јас само ќе заклучам дека во полн сјај ќе блесне и чинам дека за разлика од лани, кога некако почнуваше постпандемиски годинава, дека навистина е во полн сјај. Со оглед на тоа дека многу посетители најавивте и како учесници, така е, годинава малце по-голема. Минатата година, заради пост-ковид периодот, бевме оневозможени да ги примеме странските карнавалски групи. И бевме поприлично ограничени и немавме карнавалски групи од страна, една или две. Другите ни откажа, за жал, заради ковид пандемијата. Но оваа година секако дека ќе блеснеме во полнце и струмичкото чудо ќе се случи. Многу интересно дека градоначалникот не смее да ни каже во што ќе се маскира. Но јас се сакам јас да ние тајни да моќи ќе дознаеме да, што ќе биде маскирање, па ќе летуваме понеделнички. А се знае градоначалникот. Да се пошегуваме, но до сега може да ни кажете вака која маска ваша ви оставила впечаток? Навистина не би можел да... И не може да извоите ни една? Да извојам ни една, секоја сама по себе ми е драга.
од дечињата од детската градинка кои што се маскираат и учествуваат и на големиот карнавал нормално не, мисля, и на детски ваша лично во која вие досега моја лична па и од мене сите маски на вистина ми се ги чуваат ли струмичаните ги чуваат ли маските струмичани најголем дел имаат ли колекција од знаете како најголем дел ги чуваме и од практична причина ги чувам. Например, ако јас лани сум носел нешто и некој мој роднина или другар сега сака да се маскира во истото, се пренесуваат маските. И тоа е една од убавините на карнавалот. Но ги чуваме и заради спомен. Па ева една идеја музејна маските. Тоа сега да кажам, зашто не се направи ништо така? Една таква институција која што сигурно ќе биде многу посетена. Една туристичка атракција ќе биде, можеби и нешто најпосетувано. Ние веќе го имаме тоа во буџетот на општина Струмица. Имавме неколку дилеми заедно со советниците во Советот да размислиме за околу локацијата. Сепак треба да биде централно градско представително место. Подрачје, да, представително, да. Секој гостин во Струмица, турист кој што би дошол да може да отиде и да го види и да и пространство да знае суштината и многу е важно да има човек кој што ќе ја раскажува приказната за струмичкиот карнавал. Не сакаме да имаме исклучиво објект на карнавалот, туку да биде и центар за ние ќе се пријавиме како гости. Карнавалскиот одбор. Иако јас сум била маскирана и сум била на Струмички карнавал, само да знаеш. Напред пред времето. Што се маскираше? Тогаш бев, еве сега веднаш ќе кажам, тогаш бев во Шпањолка маскирана. И тоа каде? И тоа, сакам да кажам, што ми останато во сеќавање дека тоа беа подготовки два дена додека бев таму во облекување, во подготвување, и тоа на вистина еден култ кој што вие го негувате со огромно невнимание, посветеност и заслужувајте, може би, таков некој музеј да се направи. Секако дека заслужува. Станува збор за настан, кој што трае векови и векови на назад. И ние имаме обврска да го пренесуваме на идните генерации. Првиот пишан запис, и тоа е убаво да го знаат граѓаните, а и вие, од 1670 година, од турскиот патеписец, Евлија Челебија. Евлија Челебија. А и најпознатиот светски патеписец. И така е. И сега, ако го имаме тоа во предвид, замислете каква е обврската на струмичани да го негуваат и да го пренесуваат карнавалот не само како настан, туку навистина како една традиција која што е дел од локалниот и од националниот идентитет. И таа обврска имаме сите ние како македонци. Од 25-ти Струмица на улица. Да, нам што ни остана уште да одјавиме емисијата. Прво да се заблагодариме. Се одржините, да. Се разбира, благодариме што бевте наш гости. Ние ако постојано ви звонеше телефонот ве бара, знаеме дека сте во гужва, благодариме што дојдовте и еве имате можност да ги поканите сите да дојдат во Струмица на улица. Секако. Прво ве поканувам вас. Ви благодарам на поканата од ваша страна да гостувам во емисијата, ве канам на Струмички карнавал почнувајќи од утре, но еве ако имате време во сабота на 25-ти да бидете дел од таа карнавалска магија во Струмица, секако преку вас како телевизија ги канам сите граѓани на Македонија да повелат во Струмица на 25-ти во сабота и да уживаме во чудото наречено Струмички карнавал. Благодариме.